Суштево да помигруси Украина е крајно напнато дефинитивно. Сценаријата се движат со линија дека ќе остане замрзнат конфликт до најнепосакуваната опција, тоа е да ескалира конфликтот, но само под одредени услови. Како што стојат работите сега, сметам дека нема да дојде до поголем конфликт од причина што работите, иначе и калкулациите според оно што до сега Русија го имала и како функционирал Путин, укажуваат на тоа дека нема да се дрзне да изврши офанзива врз Украина. Но, оно што мора да се нагласи е дека доколку Западот тргне да го форсира, да го форсира водството во Украина, за да си го врати делот под суверенитет во истокот, во тој случај можно е да дојде до ескалација на конфликтот, бидејќи во тој случај Русија станува доаѓа на работ и оние работи кои што им се битни за да го направат потребниот бафер преку кој ќе може да ја осигурат, да кажеме, одвраќањето, веќе се нарушени. Затоа Русија ќе мора да интервенира. За таа цел најверојатно и е трупањето на силите кои што имаат за улога да ги одвртат или да се одвртат меѓу себе, многу слично како што тоа беше случајот во класичната студена војна. Се надевам дека нема да дојде до тоа, но она што мора да го нагласам е дека оваа ситуација апсолутно му одговара на Путин, бидејќи сите карти се на негова страна, а најмногу ќе страда украинското население. Од економски аспект, од дезинформација, од аспект на еродирање постепено на истокот и добивање латентно, значи припојување или спојување кон Русија, бидејќи и одредени чекори кои што веќе Руската Федерација ги има преземено, тоа е со подобро на над 600.000 пасоши, на тој начин оние менуваат демографската слика и значително преку корупција на либерално-демократските вредности и либерално-демократските начини на одлучување, ке всушност инсистираат како што инсистира и во Крим. Светската јавност изминати ов период е бомбардирана со различни информации, дезинформации и шпекулации. Има ли начин граѓаните да знаат на кого да веруваат? Видете, значи, дезинформациите за време на конфликт и на време на судир не е новина. Значи, тоа е прво, тоа дамно е казано дека прво што умира со испукувањето на првиот коршум е вестината. Згора на тоа, дезинформациите или манипулацијата со информациите е вештина на влијанието што времето на Сун Цу. Оно што денеска и дава мултипликација на целот на ефектот кој што дезинформацијата може да се го постигне е современата технологија и пред се отворениот пристап до интернет преку кој граѓаните секаде низ светот може да се информираат преку содржини кои што се сомнителни или зад кои стојат сомнителни извори. Ако порано содржината на вестите, содржината на информацијата била строго централизирана низ посебни редакции преку професионално новинарство каде што не се, внимавајте, не се креирала информација, туку таа се следела и се пренесувала. Денеска тоа е различно заради самата архитектура на интернетот. Архитектурата на интернетот е хоризонтална, таа не е вертикална. Тоа значи дека секој кој што ќе се прикачи на интернетот може и да конзумира, но и да споделува информации. И сето тоа всушност бара еден поинаков пристап на подготвеност од општествата за да може да се намали ефектот од дезинформациите.